Со влегувањето на верниците во осветените води на Плетварското езеро кај Прилеп, по шести пат на ова место се одбележа празникот Богојавление или Водици. Повеќе од 150 луѓе беа дел од овој уникатен настан, каде единствено во Македонија, само тука, вака се одбележува овој празник. Тука нема фрлање на крстот, туку сите верници кои што присуствуваат влегуваат еден по еден во осветените води на езерото. Настанот секоја година има и свои кумови. Годинава за сите оние кои што влегоа во водите на езерото беше обезбеден по еден мал дрвен крст, а за сите присутни имаше топли напитоци како чај, греена ракија и греено вино. Организацијата беше перфектна, сакам да се заблагодарам и на старите домаќини, на сите што беа вклучени во организацијата, на сегашните кумови, идните кумови. Чувството е неопишливо, можете сами да забележите дека е преголем интересот на народот. Инаку мене ова ми е четврт пат кога присуствувам на ова манифестација во Плетварското езерце, на покана на мојот другар Тони Гинда, пред 4 години почнав прв пат да влегувам во осветените води. Многу сум среќен, затоа што и моите два синови, Јован и Данило, го прифатија овој чин и со нетрпение го чекаат овој ден. Полека, но сигурно овој настан станува познат насекаде низ Македонија, така што тука доаѓаат верници не само од Прилеп, туку и од другите градови. Годинава имаше и голем број дечиња. Ние влегуваме втор пат. Јас се викам Калина, имам 10 години. Ова е мојата братучеда, таа е мојата сестра, таа се вика Алексеја, Антица другата. Сестра ми е една година постара од мене, Антица е колку мене. Какво е чувството кога ќе влезете во водите? Па ладно и многу е, имаш ко после, кога ќе се опуштиш, ти е поубо. Сакам да упатам голема благодарност за сите што ја прифатија оваа идеја, во оваа масовност, во оваа масовна бројка да бидат тука, сите да видат малце поразличен начин на чествување на еден празник. Поради атрактивноста на самиот ден, но и самиот настан, тука се случи денеска и едно запосување. Мислам дека ова е многу свет ден и дека е многу убо нешто и затоа сакам баш на овој ден да ја запросам мојата девојка. По кој пат влегувате во водите на Плетварското езеро? Трет пат, трета година со ред. Возбудено, чудно дури. Неочекувано, стварно неочекувано воопшто. Не знам што да кажам друго. Годинава се осветија и иконите од малиот параклис, кој што е започнат да се гради покрај езерото, каде што во иднина организаторите планираат и доградба на нови содржини.